Kao čiperi, dobro večer ili dobra noć, zavisi koji kako legnu od vas. Ali znam deka može bi najkasno go najavam ova od site. Но сам да ви кажам дека утре недела, кај Чинарот вечер во 6 саат правиме митап во Охрид. И ве поканувам сите да дојдете за да си поминеме љубо. Знам дека ќе дојдете. Уште еднаш се извинувам што двака најкасно најавам. И отприлика тоа беше тоа. Една кратка најава за утре. Се гледаме сите, ќе бидеме таму ја, Боби, Винкут, Слик, Бамбо, Боно исто ќе биде. Маседонија Таймлес што се од Охрид. И не знам други дали ги има. Но отприлика тоа е тоа за најава, така да се гледаме со наредно видео утре. Чао!